нашите институции има време многу порано да ја изречат казната која што му е изречена, имаше време многу порано да ги изречат и другите кази заслужени што некого следуват со оглед на 2-3 години еве како се влечат тие постапки и со оглед на тоа што сега забрзано веќе се почнува да се работи. Од друга страна имаше дури можност да се лицето притвори, бидејќи ги имаше сите сознанија дека може да бега, сето тоа што сега се прави кон оглед на други лица. Меѓутоа и покрај тоа дури ни не беше добро спроведен и самиот чин на барањето на екстрадиција. Дури се чекаше да помине времето да Груевски го добие азил, па отпосле да се поднесат документите за екстрадиција, па дали биле на 400 страни, што или колку не знам таму требало да се преведуват, а за волја на вистината, за Груевски и неговите малтретирања со народот во Македонија, и на 4000 страници може да биде пренесувано и може да се бара преведување.